По неколкумесечна работа како патронажна докторка, Јасмина Заревска-Поповска како млада докторка во 1998 година дошла да работи како селска докторка во село Батинци. Доктор Поповска не е само докторка во селото, таа им е и пријател на селаните и нивна подкрепа. Докторке, дали се сеќавате на првиот ден кога дојдовте на работа во село Батинци? Да, се сеќавам. Тоа беше еден многу возбудлив ден, затоа што бев многу млада докторка, на само 25 години. И беше многу возбудлив, затоа што морав целото свое знање и искуство од претходниот стаж да го имплементирам уште првиот ден. Во почетокот на мојата кариера бев дел од здравствениот дом на Скопје и тогаш не функционираше семејната медицина како што функционира денес, туку напротив, тогаш работевме многу пообилна работа, односно освен прегледи имавме и голем број на превентивни активности, односно вакциниравме новородени и школски деца, а истовремено правевме систематски преглед. Тоа беа првите 10 години од мојата кариера, од почнувањето, во почетокот како патронажна докторка краток период, па потоа предов во амбулантата и во наредните 10 години ги обавував сите тие активности. А потоа станавме концесионери и започнавме со работа во примарната здравствена заштита, а од 2012 година како доктор специјалист по семејна медицина ја водам амбулантата во село Батинци. Всушност, воопшто не се ни двоумевте да дојдете овде и да останете? Па како млад доктор бев многу ентузијаст во однос на мојата работа. Целиот период за време на студиите сакав да се реализирам како доктор, така да со самото почнување на ова работно место се реализирав како доктор затоа што работата беше многу исполнителна, со обзир на тоа дека патологијата со која што ние работиме е многу разновидна. Колку имате пациенти? Повеќе од 4000 пациенти имате во вашата ординација. Тоа е голем број и тоа е голема обврска. Всушност, во секое време треба да знаете што и како се случува, како да интервенирате и така натаму. Да, нашата амбуланта по примарно ниво опфаќа над 4000 пациенти од различни возрасти. Првата третина од пациентите кои што ги опфаќаме се новородени, предшколски деца, школски деца, адолесценти. Втората третина се нивните родители, а останатата третина се возрастните членови од семејството. Беше ли причината за тоа што сте овде докторка всушност да специјализирате семејна медицина? Да, потребата да се специјализира семејна медицина се наметна сама по себе, бидејќи семејната медицина е концепт кој што ги опфаќа цели семејства. Фактички ги опфаќа од најмалиот член на семејството, од новородените, предшколските деца, школските деца, нивните родители, како и најстарите членови на нивните семејства. Токму поради тоа се наметна потребата да се едуцираме и понатака, за да можеме да ја пружиме соодветната здравствена заштита која што е во склоп на семејната медицина, а таа е повеќекратна. Пред се семејната медицина има задача да се занимава со превентивни активности, односно со сите активности за откривање на нови заболувања. Потоа ние се занимаваме со лекување на пациентите, со дијагностицирање, како на акутни, така и на хронични заболувања, но не е само тоа, ние даваме и голем број на совети. Нашата задача е советодавна. Ние се грижиме за здравјето на луѓето со тоа што даваме и препораки за здрави навики, кои што секако ни помагаат во лекувањето како на акутните, така и на хроничните заболувања. Колку ви се вашите пациенти во исто време и пријатели? Па со текот на времето, бидејќи сум долго време, повеќе од 28 години докторка овде во село Батинци, нормално е дека со текот на времето ние се запознаваме и
ги познаваме цели семејства и тоа е предност за семејниот лекар, затоа што ние не само што ги знаеме нивните заболувања, него ја знаеме и нивната средина во која што живеат, ги знаеме нивните социјални околности и тоа многу ни помага во формирањето на сликата на цело семејство и сето тоа го поврзуваме и со нивната здравствена состојба. Никогаш не сум помислила да ја напуштам оваа средина и ќе ви кажам зошто е тоа така. Пред се, денот во нашата амбуланта е секогаш различен. Ние секогаш имаме различни пациенти со различни патологии, деновите се многу динамични, не се еднолични. Тоа е една од причините, а друга од причините која што е најважната, уствари е и всушност е и фидбекот кој што го добиваме од нашите пациенти. Тие се задоволни од нас и гледаат се што може да се заврши на примарно ниво кај нас, да се заврши тука, колку што може помалку да ги испраќаме на секундарно и терцијално ниво, иако ако има потреба ние и ги упатуваме. Докторката Јасмина Заревска-Поповска ни вели дека никогаш не би ја заменила докторската работа во малата амбуланта во Батинци со некое попрестижно место. Останува на ставот дека да се биде селски доктор е чест и привилегија.